Значи, манифестацијата Етно ден на младите фармери се организира по четврти пат, а оваа година е во селото Мокрино под Беласица, каде нашата цел е спречување на миграцијата село-град. Гледаме дека сѐ повеќе нашите села се испразнети, младите, значи, заминуваат надвор од Македонија. Со оваа порака, значи, се надеваме дека ќе дадеме до знаење до сите институции, малку да скренат поголемо внимание кон младата популација, посебно оние млади кои се занимаваат со земјоделие, значи, да се спречи тоа исчезнување или мигрирање на младите од селата. Доколку се створат одредени услови, мислиме дека младите можат да живеат во нивните места, родните краеви, со повеќе едукативни обуки, семинари и па со вакви манифестации, мислам дека ќе има помалку, значи, спречување на таа миграција со започнување со некои алтернативни туризми, каде гостите ќе бидат задоволени со природните богатства кои ги има нашиот крај.